Денеска во Кочани би сакал да промовирам две мерки кои што се составен дел од програмата на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија. Првиот проект се однесува на самовработување со кредитирање на вршители на земјоделска дејност и услужни дејности, а се однесува на формализирање на веќе постојни земјоделски и услужни дејности. Оние граѓани на Република Македонија кои што ќе се решат да ги формализираат, односно да ги стават во нормална рамка своите земјоделски бизниси, би добиле 7.000 евра кредит од Република Македонија со грејс период од 1,5 година и со целосен рок на отплата од 7 години за себе, но и за секое следно вработување би добиле плюс по 4.000 евра кредит, односно вкупната висина кој што би можеле со легализирање, односно формализирање на својата земјоделска дејност да ја добијат е 63.000 евра, заради тоа што сметаме дека максималната рамка на формализирање на таков бизнис би дошла до 15 вработени. Значи, доколку некој има земјоделска активност, сака да ја формализира, сака да ја легализира, ќе добие поддршка сериозна од државата. Со оглед на тоа дека огромен број на луѓе од Кочани и од кочанските села се занимаваат со земјоделска активност, цениме дека ова ќе даде значаен подстрек на нормализирање на економските односи во државата. Исто така, би сакал да потенцирам уште една мерка, а тоа е програма за кредитирање на правните субјекти, односно на фирмите, на компаниите, за отварање на нови работни места. Тоа значи дека секоја компанија и секоја фирма која што ќе отвори ново работно место од државата ќе добие 3.000 евра кредит со рок на отплата 2 години, со грејс период од 1 година и со камата од само 1%. Но доколку лицето кое што се вработи е под 29 години, висината на кредитот нема да изнесува 3.000 евра за секое работно место, туку ќе изнесува 4.000 евра. Потенцирам дека грејс периодот е 1 година и во тој случај, рокот на отплата е 2 години, а каматната стапка по која што ќе се враќаат средствата е само 1%. Овие две мерки, како и многу други мерки во програмата на ВМРО-ДПМН за стимулирање на вработувањето, цениме дека ќе дадат изворедни резултати како во Кочани, така и во цела Македонија. Тоа го велиме врз база на искуството на спроведување на проектот Македонија вработува досега, кој што исто така ќе продолжи во следниот период да се спроведува, а според најновите податоци од Агенцијата за вработување на Република Македонија, би сакал да споделам со вас и со граѓаните на Кочани, дека на крајот на мандатот на Социјалдемократскиот сојуз во Кочани на работа оделе 6778 луѓе. Значи 6778 ваши сограѓани оделе на работа. Денеска таа бројка е 11.346 граѓани на Кочани секое утро одат на своји работни места. Што значи дека 4568 повеќе луѓе во Кочани денеска одат на работа отколку што оделе на работа во време на СДСМ, што зборува дека скоро за 80% е зголемен бројот на работните места во Кочани. Тоа не може да се негира и тоа не може да се оспорува, заради тоа што граѓаните на Кочани го гледаат во дело. Тука се отворија две големи компании, странски, кои што во континуитет планираат да го прошируваат своето производство со нови погони. Такви има најава да се случат и многу скоро, но исто така многу граѓани добивајќи кредити од проектите Македонија вработува, многу граѓани добивајќи поддршка од земјоделските субвенции, успеа да си го нормализираат, формализираат своето работно место или да добијат ново работно место. Оваа политика е единствената политика која што гарантира зголемување на вработувањата, а со тоа и притисок врз работодавачите да ги зголемуваат платите. Тоа е единствената економска логика по која што ќе се подобрува животниот стандард во Република Македонија.